Знаеш што, миличар? Можеш ти така да си чукаш, да си тропаш колко што си сакаш, исто ти се ваќа. Додека јас не викнам, не тропнам барем 20 пати, никој во куќава нема ни носо да си го покажат под јорганот. Хајде, луѓе, стенувајте, пладне ве фати веќе. Што е? Да не сакате пак како порано вака да ви викам Кукурику! Васко! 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 Мајка, ти не можеш да не викаш по мене, не? Не. Знаеш дека чувствувам во последно време дека ти служам како боксерска врека за тренинг. Ако некој изгреши, ти само по мене удри. Нема проблем. Не, тоа е така. Како не забележав кога си се измокнал? Вреден. И што е ова? Си се избрикал веќе, а? Не само тоа, току и сум се истуширал. Браво, половина часа во бања. Ајде. Илија, Иљако. Ичо, станувај. Колку пати сум ти рекол, не да ода, не ме будиш. Е, знам, ама сато ми е веќе 9. Ја, ако сака нека биде и 29, сум ти рекол, во недела го прескокнувам по јадокот. Во право е, мајка, знаеш дека, остави го, може би ќе го прескокне и ручко. Е, не можам сега веќе го изгубив залетот. Немој мачор да се онадуваш. Ајде, дај малку расони се побргу, ајде. Раз, еден, два, Ајде, кога правиш веќе рација, разбуди ја и внукат. Не може. Дај малечка, па понежна, девојче, нека си поспие детето малку. Е, ако не сакаш ти, јас ќе ја разбудам. Никако, не давам, не. Нема потреба да држиш говори, Демостене. Не само што сум будна, туку и креветот ти го намести. Ете, гледаш, само измислуваш причини да си го навредуваш постојано, сестричево, убаво. Аја, нашиот кревет немој да го наместуваш, мајка ти го намести. А, и вашата соба е готова. Па! Браво, вредна на баба. Гледај, мама. Гледај, мама. Браво, честитам, браво. Како? Иде? Дека ќе ве најдам во постела. Додека имаме баба, нема да ја најдеш во постела. Таа ти е како будело. Мајка, ајде, стави вода за кафе. Маја, дај го душо тој вечерот. Така, да ги видам сношните соништа, стари теми со нови цени. Леле, доларот скоро 100.000. Васко, погледај да не ни ги подкачат пензиите. Сега. Бабо, ем висок, предисок, ем високи пензии, некако не оди, а? Не оди, да го ќе печели од мојата пензија. Кој е пак сега? Да? Да, тука сме. Кој е? А, сега. Мамо, тетка Тинка те бара. Ало? Здраво, Тинка. Да, јас сум. Аха. Разбирам. Не одиме никаде. Шш! Па кога сакате? Ма како викенд? Ајде, дојдете, довидување. Добро, Маја. Зошто си ја ово сега с нами? Па и сите родендени и имендени ги прославивме, ги се развеселивме, тие не дигнаа ни слушалка да ни честитат, а сега наеднаш како гром од ведро на и то в недела. Ти одлично повикај ги. Е, тоа кажи и го на Тинка, знаеш? Па, не можев да и речам на жената не доаѓај или да измислам дека ќе одиме никаде, кога не одиме никаде. Е, да. И онака нема да ни векува. Ќе дојде само да остави светло и ќе се замине. Да остави, зошто? Е, која ќе дојде, ќе ти кажа. Погледате, еве го и кафенцето. Ајде, бар, а сега ви е деца, ако сте измиени, ајде на појадок. Се измори веќе. Аман бре, луѓе, стишајте го радијата, не чувствувате ли дека ви пречи? Ако мислиш на мене, грешиш. Одам на мене ми имат купнето тапанџиња. Еве ги доаѓа. Е, дојдовте, стасавте, повелете. Ајде, добар ден. Добар ден. Добар ден на сите. Здраво, Снао, како си? Здраво, же. Светле. Како си, Чичина? Светле, колку си пораснала. Мија чантата, баба. Дај, Тиле, дај. Ај, па што има внатре?
Olovo, železo. Knjigi, titretki, baba. E, olovo i železo. Se redevme od doma do ovde, malku take, a ponosi malku jas, malku ta, malku jas. I eve, ne stignavme. Pa dobro, a zašto uopšte ste vlečkale za vas? Morame. Svetli ima nešto za domašno do sraboti. Pa si velam do deka ja pričuvate da napiše i domašno. Ili će Tanja će i pomognat, ne? E, a ti, brat mi, za kada ste se zagnjeli s nama? Eden kolega, njegov, dobio stan se, vseluva čovekot. Pa si velam da mu pomogne mene, ili luge sme, koje su što može, su to ake pomogne mene. E, taka je, sigurno. I drvata po gorata se potprate jedni na drugi, a kamuli čovek na čoveka ne pomogne. Taka je, a go znaješ, koleta, go znaješ. Brat mili. To je za drugar duša dava. Aj, moram da odam. Aj, sedete sa zdravim. Aj, sa zdravim. Ej, Ilčo, tuka je? Tuka je. Ilčo! Da, kaži. Ilčo, nastrina. Kaj pomogneš na svetlje okolo domašnje, to? Po matematike. Dobro, kaj pomognem. I jas kaj pomognem. I ti? E, mnogo bi blagodaram. E, aj, ostanete sa zdravim. Aj, sa zdravim. Mirna. Kje bide, kje kako ne. Ajde, prijatno. Ajde, viduvanje. Ajde, sega ti, kaži mu na bate, da li je teško da bideš učenik? Ajde. Na mene, Batilco, povići mi teži čantata od koliko učilištata. Vistina? Da, tebe. Što mene? Što ti teži povići, učilištata ili čantata? E pa jas nemam čanta. Ами во што ги носиш книгите и тетрадките? Па в джеп, јас сум студент. Блазе си ти, Батилчо, кога не можеш да носиш полна чанта. Е па јас се имам запишано во главата, разбираш? Не разбирам. Е па кога ќе пораснеш и кога ќе станеш студент, ќе разбереш. Ајде сега да видиме што имаш за домашно. Леле, ајде да видиме ко... Ау, луѓе бре, светле, оди вам учичина. Оди па ова повеќе тежи од детето. Е, баш ме интересира да видам се што има внатре. Еј, светле, како го носиш ово? Леле, тетрадки 20. Леле, сметалки. Леле, тетрадки. Леле, читанки, буквари, ЗПО, пластелини. Леле. Се што, светле, има ли ти уште нешто што носиш во ова чанта да кажеш? Што ове? Што ве си? Патиките, работната облека, жинката и самото. Ма можно ли е се во ова? Гледаш, бабо, можно е. Чекайте, брелуги. Па јас заборев како беше кога бев јас во прво одделение, ама сигурно се сеќавам кога ти и Тања бевте во прво одделение, не носевте толку тетрадки и учебници. И тоа е точно тато. Гледаш, доаѓа време на компјутерска генерација. Е, економисту, мене баш би ме интересирало да знам колку тежи неподвижниот тимот на ова дете. Ајде, земи ги тие твои електронски сметалки, дигитрони и пресметај ми. Ајде, вие соберете ги. Јас си ми ги соберам, ти донеси. Донеси таму, младат. Дај си. Еве, агата. Ајде, сега да ги едиме. Еве, само да ги ставам и овие. И готово. Леле. Ајде. Еее, стави вака. Овака. Точно 5 килограми. 5 килограми. Чека, ајде, измери ја сега, светле. Гледа, 21 килограм. Ајде сега двете заедно. Држи. Држи ова, светле, вака. 26 килограми. Ненормално. Што е ненормално? Ајде, земи ги твоите микросметачи, електроники и сите чуда и измери па ќе видиш што е ненормално. Ајде, бре, луѓе, не правите циркуси, па тоа може да се пресмета без тие ваши електронски како може да се пресмета? Па така, многу просто. Еве вака, например, неподвижниот имот на ова дете, на што го носи со себе секој ден од дома до училиште и од училиште пак назад дома, тежи 5 килограми, точно? Точно, 5 до грам. Тоа значи дека запремината на ова чанта зафаќа поголем простор и поголема тежина отколку акчантата. От акчантата Самсонит, што можеме да видиме во раците на еден истакнат финансиски службеник, точно? Со гаранција. Епа, ако е со гаранција, ако е сето тоа точно, па тогаш ова детоле мене повеќе ми личи на поштар отколку на парваче. Точно е. И знаете ли дека по... пресметките на старата методика од математиката излегуваат дека телесната тежина на светле и нејзината чанта е исто како кога јас
за 210 работни дена во текот на една година би носел во една чанта тежина од дома до работа 20 килограми. Чекај, тато, па ти не си ниту војник, ниту дзидар. Како е можно секој ден на работа да носиш волкав товар? Па гледаш дека ти умна забелешката, со таков товар не би ме примили ни во авион да летам. Добро, добро, ајде сега доста летаме, ајде да се приземиме. Ајде, Светле, кажи што имаш за домашно, што имаш да напишеш и да научиш за утре? Па од математика, два да нацртам нешто од математика, еден да решам 4 задачки, а од буквиот на 49 страна... Добро, добро, а песничка да научиш? Не, песничката е на друга страница. Е, овде пишува нешто. Еве, тука има запишено се што треба да научим и напишам сутра. Аха. Дајте. Дајте јас да видам. Дај ми е. Што има? Леле, луѓе, па ова што го пишува овде е работа за 5 души, а не за едно првоче. Е, ајде, читај, баба, што? Почнува вака. Да се научи да се чита и да се прераскаже четивото од букварот на страница 49. Пронајди го, Тања. Четиво за буквите ља и ња. Што е ново, треба да научиш да го читаш? Дај да го прераскажам во тетрадките и да напишам два изборки во којто ќе има ља и ња. Аха. А нели имаш и некоја песничка за учење? Да, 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 еве се пишува овдека, да се научи да се чита и да се прераскаже. А, не, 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 еве овдека е. Песничка? Да, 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 страница 79. Аха, еве, песничка за лисицата и кокошката. Леле, луѓе, 4 строфи. Утрото, дете. Хајде да видиме сега понатаму. Математика 1. Аха. На страница 101, пронајди ја, Тања. Леле, луѓе, еве, сантиметар. Што е, бре, луѓе, што е ова обшта загриженост? Ајде, Светло, да се напише едно сопче. Ајде. Добро, добро, ајде. Ајде, види таму што треба да се пишува. Прочитај ја задачата. Еве, вака. Да се обележат 5, 4, 3, 2, 1 сантиметар и потоа да се нацртаат отсечки од 1, 3 и 5 сантиметри. Само толку? Па, не, да. Не, не, не. Не е толку. Отвори сега на страница 41 од математика 2. Математика 2. Еве. Еве вака пишува. Според цртежот состави една задача и потоа реши ја. Толку? Да. Од мајчин јазик и од математика е толку. О, а сега еве го ликовното. Да се нацртаат 5 есенски плодови и 5 алатки за работа. Толку? Не. Не е толку, има уште. Аман бре, бабо, мене ќе ме шикнеш, а не дете. Стоп, стоп, доста. Бе волам, ќе настане поголема збрка. До сега прочитаното и треба да се научи да се напише, а понатаму ќе одиме. Те молам, Маја, ти ќе работиш со дете во математика. Тања? Со мене стихотворба. Така, одлично. Илчо, ти знаеш. Знам јас. Мајка, ти ќе бараш со неа букви Л и Ња, а потоа поминете на ликовно.
Аман бре, луѓи, ручекот го прескокнавме. Зарем уште не сме готови? Готово е, мамо, само уште малку. Не можам, веќе не можам. Ајде, ајде, ајде да прекинеме. Барем детево да јаде. Не сум гладна. Како не си гладна? Ајде, готово, часовите завршија. Ручекот е го... О, златното заспало. Ту, барем песничката да ја научеш. Бабо, да не сакаш да кажеш нешто? А, по-добро да не кажам тоа што го мислам. Се исто, бабо, ти ги читам мислите. Жалиш што не сме деца од твоето детство, нели? Да ти кажам, точно е, мислочител мој.